И овој петок на градскиот пазар во Штип најмногу се купуваа производите потребни за подготовка на зимница. Ајварските пиперки се уште актуелни. Доста луѓе назимаа доста луѓе, ма па продаваме околу 3 тона пер продаваме. Не проблем. Цената има од 30 пипери, па сите малку 25. Другите цени, блакиот пипер беше 30, зелениот палџан 20, црвениот палџан 30. Морковчето 30, краставичката 40. Патлиджанот е 30 денари, краставичка има 25 до 30 денари, прва и втора класа. Имаме джинки 40 денари и тиквички имаме 10 денари од парче. Штипјани задоволни од изборот на градскиот пазар купува она што е потребно за трпеза. Се што е потребно за една кујна. Патлиджан, тиквички, джинки. Ово широ денес на Штипскиот пазар се продаваше по пристапни цени. Мандарината денеска прв ден ние, 60 денари цената е. Лимоно 60, круша 60 денара, краставица имаме 35 денара, гроздото 40 денара. Динјата е 25 денара кило. Баната 35 денара, значи тоа е акција на цена на бананата. Калинка имаме 50 денара и целата јабука е ние по 35 денара. Поради убавото време на градскиот пазар во Штип беше раздвижено во текот на целиот ден.